Ајде. Дадо, те молам, прочитај ми приказна пред спиење. Добро, но само една. Кажи, која ја сакаш? Приказната за учителот. Во центарот на Солун се наоѓаше голема куќа со прекрасна фасада и широк двор, во кој цветаа избрани јужни цвеќиња. Тоа беше куќата на Лав, помошникот на воениот началник на Солун. Овој голем царски чиновник, Грк, имаше жена словенка по име Марија, двајца синови. Постариот се викаше Методи, а помладиот Константин, и една ќерка Сидона. Нивните деца, иако посетуваа грчко училиште, подобро го знаеја словенскиот јазик, со кој мајка им ги беше задоила уште со првото млеко. Најстариот син, Методи, веќе имаше завршено високо училиште и служеше како помошник на воениот управител во една област од големата Византиска империја. Татко му сакаше тој да биде војсководител, а тоа пак на младиот човек не му лежеше на срце. Тој најмногу од сѐ ја сакаше книгата и него почесто можеа да го видат меѓу калуѓерите, отколку меѓу војниците. Нивната ќерка Сидона, убава како сонце, со руси коси и сини очи, чиниш, низ нив можеше да се одгатне широката и весела словенска душа. Најголема страст и беа плетењето и везењето, на што мајка ја научи уште од најраните години, и сето слободно време убавата Сидона го поминуваше над сребрениот разбој. Константин, најмалиот син на началникот, со само 10 години, беше чудо од дете. Беше бистар и трудолюбив, затворен во себе, истовремено љубопитен. Располагаше со чудна моќ бргу да навлезе во тајните на лекциите што му ги преподаваа учителите. Тоа чудно дете не го привлекуваа само книгите, него го привлекуваше и животот, но најмногу од сѐ го сакаше морето. Константин често љубопитно шеташе по пристаништето, набљудувајќи ги гемиите, испечените и брадосени лица на морнарите, но и несреќните судбини на робовите кои се продаваа. Можете ли да ми објасните што значи зборот варвар? Кои се тие? Каде живеат? Варвари се дивјаци, Константине. Ене ги. Не ја знаат мудроста на книгата и живеат како стоки. Но ти не плаши се, господару, освен во синџири. Како што ги гледаш, тие никогаш не можат да дојдат во Солун како слободни луѓе. Јас не се плашам. Само прашувам. Ами нели се тие силни? Како може да дозволат да бидат оковани во синџир? Зарем се толку глупави и плашливи, та слободата да ја заменат со ропство? Зарем е справедливо на овој свет да постојат господари и робови? Под ова сонце, што грее еднакво за сите. Зарем не се сите луѓе еднакви? Па било тие Грци или не. Остави ги. А попуисти? Дедо, што ме прашува ова дете? Дали сте Словени? Ние сме македонски Словени. Нашето место се нарекува Тверија и од овде е оддалечено еден ден одење. Словените се многоброен народ. Имаат огромни земји и различни се имињата на нивните племиња. Тие се еден род со еден јазик. Кога сте толку многобројни, како дозволивте да ве фатат да заробат? Ние таму си имавме ниви, ливади, пасишта. Си ги оравме нивите, си го пасевме стадото. Никому не мислејќи лошо. Нашата земја е дарежлива, а ние сме работлив, весел и миролюбив народ. Место копја за борба, нашите луѓе носат шупилки за свирење. Ние ги сакавме песните, а не војните. Но кога сме принудени, и на тоа копје земавме раце и ракувавме со него, не полошо од сите други војници. Срамота и ниско е, Константине, синот на пресветиот господар, да разговара со робови. Оди си! Сидона, кажи ми, какви луѓе се Словените? Константине, јас не знам какви се. Мислам дека се луѓе како нас. Константин растревожено шета низ собата и ја бара мајка си да му одговори на прашањето. Кога таа ќе пристигне, со солзи во очите, се фрла во нејзината прегратка и додека тој раскажуваше и плачеше, таа нежно му ги бришеше солзите. Има ли на светот некој друг што може подобро да го разбере детето од родената мајка? Зошто плачеш? Солзите не помагаат. Мене ме радува тоа што имаш добра и справедлива душа. Кога сите луѓе би биле како тебе, чедо мое, во светот не би постоеле господари и робови. Мамо, јас би сакал да ги откупиме старецот и неговиот внук. Ако ги одведат со некој брод, кој знае дали ќе имаат сила да го издржат долгиот пат. Се надевам дека татко ти нема да ти ја ускрати таа желба. Таткото на Константин ја слуша неговата приказна, му дава пари, а Константин истрчува на пристаништето каде ги купува робовите од трговецот. Ти место срце сонце имаш во градите, дете. Тоа зрачи низ твоите очи. Ние ја осетивме таа топлина. Туку да даде Господ и другите да ја сетат. А што ќе стане со тоа паметно момче? Едни му ја преткажуваат славата за војсководец, наследувајќи го татка си. Други тврдеа дека ќе биде учител, зашто си имал работа со книгите. Таков учител Солун сѐ уште не видел. А сега ти спи кротко.